Вистинска драма се случувала попладнево во приемното одделение на казнено-поправната установа во Шутка. Три лица кои издржувале затворска казна од засега непознати причини ја заглавиле вратата од келијата и ги запалиле душеците од креветите при што предизвикале пожар. Затворската полиција се обидела да влезе во келијата, но при првиот обид не успеала. Било потребно неколку минути со сила да ја обијат вратата за да влезат внатре. Затворската служба ја повикала и противпожарната служба. Rrethorës 14 në burgun e Shutkës, një pjesë të burgut e kaploi zjarri. Televizioni 21 kontaktoi dhe me drejtorin e burgut, mirëpo ai nuk deshi të flasë. Ai vetëm theksoi se do të ketë një kumtes pasi të përfundoi hetimin policia. Четирите лица од казнено-поправната установа затвор Скопје кои по пожарот во соба од затворското одделение се пожалиле на отежнато дишење се хоспитализирани на Универзитетската клиника за токсикологија. Според информациите тие се во стабилна здравствена состојба, но ќе останат во болницата во наредните 24 часа, односно додека не бидат готови комплетните резултати. Како што велат лекарите, ниту еден од нив немал изгореници, туку само гушење од чад. Денеска се значи нашата клиника хоспитализирани четворица пациенти, од кои се тројца штетеници на казнено поправна установа Шутка, еден полицај, службено лице. Моменталната состојба е стабилна, клинички се добри, првичните лабораториски анализи, како и резултатите од судска медицина се во референтни вредности, значи дека се стабилна состојба. Било интервенирано со 5 противпожарни возила, а во гаснењето на пожарот учествувале 14 пожарникари. Откако пожарот бил изгаснат, затворениците, но и полицајецот со возило на брза помош, биле префрлени на клиниката за токсикологија при клиничкиот центар Мајка Тереза.